Поранешниот директор на УБК Сашо Мјалков во својата одбрана за случајот плацови на водно ги негираше на одите во обвинителниот акт дека му помогнал на неговиот братучет и поранешен премиер Никола Груевски незаконски да купи плацови на водно за 1,2 милиони евра со пари од партиската каса на ВМРО-ДПМН. Мјалков тврдеше дека никогаш никој не побарал од него да основа офшор фирма преку која би се переле пари, ниту пак го направил тоа. Тој кажа дека во постапката негов тоа име речиси да не било споменато, освен од сведокот Алек Ивановски Теранова. Јас во текот на целата оваа постапка добив едно чувство на наблюдувач. Видов меден куп докази каде не се сретнав себе. Освен Алек Ивановски Теранова, друг не го спомна моето име. Јас дури немав некој да го прашам за ова. Почитуван судија, верувам дека ќе поклоните верба на фактичката состојба. Ниту мене да ми верувате, ниту на некој друг. По Мјалков сведочеше и Мето Стојчевски, собственик на градежна компанија и зет на Орце Камчев, кој токму од него беше посочен како формален собственик на три стана во Панорама Резиденс, што Груевски, според неговото сведочење, ги добил во замена за плацевите. Стојчевски во сведочењето ја потврди оваа верзија и кажа дека за ова првиот контакт го имал со Мјалков во 2016 година, кој го прашал дали има слободна фирма за да се префрли имот на Груевски, но со тоа ништо не се случило. Во 2017-та, во 2018-та година го потпрашав Сашо. Не ми кажа што е со тој имот. Ми се јави Орце во 2020-та година, пак ми вели ке ги купиш сега уделите од Панорама. Со парите ми рече ке купиш станови. Тогаш СС Инвестмент се стекна со три стана и неколку гаражни места. Еден е на сутерен, а другите два стана се на подкровје. Клучевите треба да се во чуварата на Панорама, зашто не се предадени, тие станови не се мои. Рече сведокот, случајот со внимание го следи и коментира и екс-премиерот Никола Груевски од Будимпешта. По сведочењето на Камчев, тој ги обвини и него и кумот Новачевски дека лажат и дека Камчев се испазарал со обвинителката Лиле Стефанова за друг случај.